Утре владата на седница ќе го разгледува правилникот според кој државните возила треба да бидат препознатливи за јавноста по нивната црвено-жолта регистрација. На овој начин, нивното маркирање има за цел тие да бидат лесно препознатливи, а нивната рута на движење да биде јавна и позната и на граѓаните. Според достапните информации, овие возила ќе бидат забележливи низ улиците за најмногу 4 месеци, што значи некаде во април. Паралелно, се работи и на систем преку кој граѓаните ќе можат да пријават злоупотреба на овие возила. Во меѓувреме, се работи и на регистерот на службени возила кој ќе го води службата за општи и заеднички работи. Во пакет со потенцијални измени на етичкиот кодекс на владата, целта е да се спречат злоупотребите при користењето на службените возила. Дали со ова ќе се стави крај на злоупотребите? Одговорот не е дециден, бидејќи високите функционери се под протокол, а други го имаат дискреционото право на одлука за движење, но веројатно засегнати со новиот правилник ќе се најдат цел ешалон на тие што се под нив, но и нивни блиски роднини, кои со скапите државни возила одеа на свадби, фудбалски натпревари, партиски митинзи и други места.